Старото градско јадро во Кратово повторно блеснува во понсјај. Денеска Министерката за култура, Елизабета Канчевска-Милевска, ги промовира петте целосно конзервирани и реставрирани дуќани, сместени во познатата Ајдучка чаршија. Со ова се отвара можност некои стари занаети повторно да заживеат, а во еден од дуќаните општината наскоро ќе отвори сувенирница со информативно биро за туристите. Денеска можеме заедно со градоначалникот да ги промовираме фасадите на петте дуќани, кои што имаат староградска амбиентална архитектура, токму во споменичната целина која што се нарекува Ајдучка чаршија овде во Кратово. И се надевам дека и наредната година во рамките на овој проект ќе бидат офатени и други фасади нели во Кратово, бидејќи тоа е ни интенцијата и целта да се обновуваат фасадите на старите градски јадра. И градоначалникот Мите Андоновски ја истакна одличната соработка што има со Министерството за култура. Имаме се поголема посетеност од домашни туристи и од странски туристи со завршување на овие проекти и продолжување на овие проекти и во наредниве години мислам дека амбиентот уште ќе биде подобар и ќе имаме и поголем број на туристи. Министерката Канчевска ја посети и црквата Свети Јован Опсечен, во која се одвиваат активности за реставрација на стариот фрескоживопис. Таму под новите фрески и дебелите слоеви вар, неодамна се откриени стари изморедно значајни фрески, кои доправа ќе бидат целосно представени на јавноста. При посетата на Кратово, министерката Канчевска акцент стави на подземните ходници, како огромен туристички потенцијал на градот. И владата е навистина заинтересирани Министерството за инвестирање во тунелите во Кратово, кои што се карактеристични за Кратово, но морам да напоменам, тука ни треба навистина голема логистичка поддршка од страна на општината. Денес кажуваме дека целта е сите овие тунели да се отворат и да се стават во една туристичка промоција, која што верувам дека ќе привлече голем број на туристи овде во Кратово. Министерката најави дека следната година Златкова кула ќе добие нов интериер, со што Кратово ќе добие три комплетно реставрирани кули како дел од својата културна понуда.